Законот за зелените пазари ќе почне да се применува од нова година, зашто нема време тој до тогаш да се смени, вели министерот за економија. Тоа ќе значи дека за неколку дена ќе биде забрането на тезгите да продаваат пензионери, вработени и сите други кои добиле некаков хонорар. Пазарџиите ќе треба да имаат лиценци, а за својата работа ќе плаќаат персонален данок, како и придонес за здравствено и пензиско осигурување. Власта ќе почека да види како ќе се спроведе новиот закон, па потоа ќе одлучи дали ќе го менува, но тоа нема да биде брзо. А имајќи го во предвид агендата на собранието, јас не верувам дека до крајот на јануари ќе имам можност некој друг закон да помине, па и законот што веќе не е ни во процедура. Јас вчера писмено ги добив предлозите од страна на комората. Значи тие имале можност од почетокот кога ние сме ги донеселе по законските акти, но и од кога бил усвоен законот во собранието да излезат со овие предлози, па ние да имаме време за да можеме да интервенираме. Стопанската комора веќе побара да се одложи премената на законот, кој иако бил донесен во февруари, подзаконските акти биле напишани дури пред два месеци. Се уште не се знае кој секе може да ги издава лиценците на пазарџиите, а спорно е и зошто се става забрана тезга да држат хонорарци, вработени и пензионери. Пазарната инспекција ќе биде надлежна за контрола на лиценците. Директорот Стојко Пауновски вели дека од јануари ќе ги проверуваат пазарџиите, но нема веднаш да ги казнуваат. Доколку пазарџиите немаат лиценца, ќе ги опоменеме дека треба да извадат и ќе им дадеме рок од 8 до 15 дена. Секако, нашата цел е да ги регулираме зелените пазари, а не веднаш да се оди на казни. Пазарниот инспекторат ќе бара од зелените пазари да се отстранат продавачите на текстил и обувки, односно комурите да не издаваат лиценци за нив, зашто ним не име местото таму, вели Пауновски. Според статистиката во Македонија има околу 20.000 закупци на тезги на пазарите.